Добро вечер. Недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, вие сте на вистинското место. Зошто? Бидејќи во најните 50 на минути. И вие и јас имаме право да знаеме вистината. На 11 октомври, значи некаде пред 5 дена во вторникот, во Куманово, 81 година, од почетокот на партизанското ослободително движење, Втората светска војна или Народно освободителната војна во Република Македонија, се пее песната Абре Македонче, и наводно се цензурира песната Абре Македонче, наместо клетите фашисти, душманите клети. И хистерија во македонската јавност. Се појавува градоначалникот на Комано Максим Димитриевски, вели ние во основно училиште ова песна ја учевме со строфата или со стихот фашистите клети или клетите фашисти. И веднаш македонската јавност, портали и така натаму и така натаму, Македонија капитулираше, Бугарија ја уценува Македонија, мораме и песната да ја смениме, бидејќи песната Абре Македонче всушност е химна на партизанското движење. Ако Бела Чао била химна на италијанските партизани и подосна сите овие народно-ослободителни војни процеси, движења и така натаму и така натаму ја користат Бела Чао, вклучително и Бранко Царенковски кога сака да го руши режимот на Никола Гурински, Абре Македонче е нешто што е епопеја, нешто што е генетика, ДНК, амалгам на македонското партизанско движење, кој почнува 41-ва, завршува 1944 година, и 1944 година на првото, подосно второто заседание на АСНОМ, ние етаблираме македонска држава. Па подосно доаѓа кодификација на Блаже Конески, па доаѓа формирање на МАНУ, па македонска армија, па македонска академија на науки и уметности, значи во тој временски период од 40 или 50 години се удрени темелите на современата македонска држава, која финалето го доживува со референдумот на 8 септември 1991 година. И во еден ваков сензитивен временски период, кога ние сме посебно сензитивни на тоа што го прави Софија и Бугарија, секое менување на стихче, посебно на одредена песна која ја сметаме како нешто што е дел на македонската народно-ослободителна традиција, предизвикува не само хистерија, предизвикува вознемиреност кај македонските граѓани. Дали на вистина сме капитулирале под притисокот на Софија и Бугарија, дали сме уценети или дали сме ја цензурирале песната Абре Македонче. Со тоа разговараме со Александар Николовски, внукот на авторот на таа песна, човекот кој го има направено музички одел и заедно со Коле Чашилјо го има напишено текстот на таа песна. Ајде да видиме, дали на вистина, под притисок на бугарите, дали на вистина е оправдана таа хистерија во македонската јавност, бидејќи, знаете, ние сме поприлично сензитивни. Еднаш беше промашена песната Тамара Додевска, односно химната, втор пат беше промашена химната, па наводно беше промашена песната на Илинденското востање и сега е цензурирана Абре Македонче. Премногу работи во еден краток временски период. Да не должам 37-38 минути интервју со внукот на авторот на песната Абре Македонче, доктор на музички науки, председател на управниот одбор на македонската опера и балет, кој има што да каже. Погледнете го интервјуто и подоцна ќе искоментираме што всушност ни се случува сега во овој момент во Република Македонија. Ево, почитани гледачи, Ордан Михајловски Оцка. Роден во Прилеп 1921 година. Починува или убиен од бугарскиот фашистички окупатор во Орехово, тоа е село веројатно Орехово, Битолско на 3 мај 1942 година, значи некаде 6-7 месеци по почетокот на партизанската револуција или на Втората светска војна во Република Македонија или народно-освободителната битка и војна, почину авторот на песната Абре Македонче. Кој автор на текстот и тој го има напишено музички дел или музичкиот аранжман. Во неговата куќа всушност е договорено како да биде кренато октомвриското востање или револуцијата во стањето на 11 октомври 1941 година во Прилеп. Неговиот внук Александар Трајковски ќе гостува во емисијата, ќе раскаже ексклузивни елементи, ексклузивни делови и всушност ќе објасни што де факто се случува. Како е оригиналот на песната Абре Македонче, што е сменето, што е цензурирано, дали нешто воопшто цензурирано, реков, ќе трае 36-37 минути тоа интервју, ќе уживате во интервјуто, останете со нас, нема да зажалите. Добро вечер за Александар Трајковски. Добро вечер. Прв уметник кој се бави со музика или се бави со уметност во емисија во Центар во 25 години. Не сте ни политичар, не сте ни разузнувач, не сте ни Југослав Петрушич, гостувате во емисијата во Центар. Па добро, никогаш мора и да се тргне од нешто.
Може после би некој да иде некој друг уметник. Може некој уметник што повеќе има да каже за политички настани, која што е вашата профилација повеќе. Всушност, кога говориме за политички настани или за политичко експлоатирање на одреден културен историски настан, а тоа е прославата на 11 октомври, песната Абре Македонче. Хистерија во јавноста, дали е цензурирана песната Александар Македонче со дел од клетите фашисти и душманите клети. Ви напишате Facebook статус кој предизвика одредено внимание, одредена реакција во јавноста, бидејќи јавноста беше поприлично хистерично настроена во целиот овој процес. Да, и јас зошто го напишав тоа? Мене ми пречи кога генерално кога се нападја некој, кој што чесно си ја работи работата. Во случајов беа нападнати хористите од Националната опера и балет, значи воопшто и институцијата, заради тоа што ја испејале композицијата со друг текст од кој што се очекувало. Господин Трековски, вие сте председател на Управен одбор на операта и балет. Да. И тоа не сте викнати во таа функција, нели да ги браните хористите што испеа? Не, јас, мојот Facebook статус не беше во функција на позицијата која што имам. Вие сте внук на орден Михајловски Оцка. Така. Еден поголем дел од македонската јавност, нели, сите овие сега што се патриоти, кои велат окупатори, фашисти и така натаму за бугарите, веројатно повеќе од 99% од нив нема да знаат на прашањето кој е орден Михајловски Оцка. Верувам дека нема да знаат. Роден, значи еве, на Википедија, роден Прилеп 1921 година, умира на 3. мај 1942 година, значи една година после почетокот на восстанието или нешто помалку од една година. Шест месеци. Така. Автор или еден од авторите на песната Абре Македонче? Ќе објаснам. Орден Михајловски Оцка е автор на музиката на Абре Македонче. А заедно со Коле Чашуле се коавтори на текстот. Зашто во некои портали се спомнуваше Крста Црвенковски? Се спомнуваше дека автори на текстот на песната, значи Абре Македонче, каде се спремаш борба да чека така натаму, тоа е химната на народно-ослободителната... Да, и на партизанското движење, да. Ако Бела Чао била, не знам, на партизаните во Италија или била, не знам, на... Абре Македонче и на Македонија. На македонските да, партизани. Значи има длабока суштина таа песна, да. Химна е на едно движење кое носи слободата во Македонија и ја прави македонска држава 44-та година. Да. Август, некаде 41-та година, значи тогаш бил формиран тој партизанскиот одред Гоце Делче. Каде што е вашиот дедо. Да, каде што мојот дедо, каде што бил Крсте Црвенковски, каде што бил Коле Чашуле, значи каде што има повеќе дејци, востаници. И тие го кренале востанието на 11 октомври. Значи станува збор за луѓе кои го креват востанието на 11 октомври, кој да. Се смета за почеток на народно-ослободителната војна во Македонија. Во Македонија. Да, а ева исто да кажам, веќе кога се навраќаме на моите еве лични фамилиарни корени, бидејќи Оцка е дел од сето тоа. Куќата во која што е одредено и каде што е договорено кога да биде кренато во станието е токму куќата на Оцка, на мојот дедо и на неговите родители, на моите прабаба и прадедо. Трко си имам, че бидејќи млад умира. Да. Тој не ви е роден дедо, тој е брат на мојот дедо, на мајка ми, татко, брат. Значи, Оцка и на мајка ми чичко. Значи, близка значи, роден. Да, директно Оцка нема наследници за тоа што е, тој е на 20, на полни 20 години, на неполна 21 година. Или 1921 година е роден, или 1942 година е починат. Да. Како што пише ова таа биографија негова, кој може да се најде на социјалните мрежи или да се најде во историските учебници, бил талентиран виолинист. Да. И како талентиран виолинист и човек кој е учесо во кревање на Народно-ослободителната војна 11. октомври 1941 година, се вклучува во тој партизански одред, да. Првиот Прилепски да. Партизански одред. Гоце Делчев. Да. И е задолжен за делот на пропаганда. И точно, и бидејќи ме прашавте предходно за улогата на Крсте Црвенковски. Значи, Крсте Црвенковски го... Не можам точно да кажам што бил во одредот и во целата таа организација, меѓутоа бил и биле сите тие задолжени за водење на одредени дејанија. И ја добиле задачата да се направи некој воен марш
или песна, која што ќе треба да биде, да речем, музичко лице на... Елан да го крива. Да, и да го крива Еланот на партизаните. И... Во поранешна јана, нели, правеа корачници, што се да, вика, нели? Чекорници. Чекорници, да. Или оние песни за Тито, кај што да, се гази Стоев Чекор, нели? Секоја војска да. Функционира, нели, со одредена музичка... Да, и тоа е еден составен дел од целата констелација. Пропаганда, ако дел од на пропагандата, нели, да. Вашиот дедот, нели, Кочо Рацин бил во делот на пропаганда, си тоа, нели, така е, така видни, е, да. Видни уметници кои се приклучуват. На и точно, знаете како и музиката, литературата во многу нешта придонесуваат за кривање на моралот, на војниците. И тоа не само тоа, значи, се случува 11 октомври да. Во Прилеп. Да. Има свечена седница, односно свечен настан, се одбележува 11 октомври, таму присуствува премиерот Димитар Ковачевски. Во Куманово, мислам. Во Куманово, што таму Куманово, да. Присуствува градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски. И се пее стих на Абре Македонче, нека разберат клетите фашисти, македонско име нема да загине. Наместо клетите фашисти се користи душманите клети. Така. Максим Димитриевски, градоначалник на Комано, предходно од СДСМ, сега веројатно во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ, или се цензурира химната на партизанското движење или на Народноосвободителната војна 1941-1944 година. Тоа е лајт мотивот и се прави хистерија на социјалните мрежи. Во присуство на премиерот, а ние веќе имавме еден таков настан или на 2 август, кој беше Илинден, исто некоја цензура како беше дефинирана, па два пати химната на свечени настани е промашена, Тамара Тодески и уште еднаш нели е промашена, не испеана како што треба, или на Ристовска, мислам, нека беше. Јавността е посебно сензитивна на такви работи, токму сега во контекст на некој преговори со Бугарија. Издигувате со Facebook статок кој велите дека ништо не е цензурирано. Можеме ли тоа да го објасниме сега на публиката, цензурирано или не е цензурирано песната Абре Македонче? Не. Песната Абре Македонче на овој настан што беше изведен на честувањето на 11 октомври не е цензурирана. Зошто? Јас тоа во Facebook статусот го објаснив. Абре Македонче минатата година обележуваше 80 години од нејзиното настанување. Значи 80 години Абре Македонче, веќе 81 година живее во Македонија. Значи уште малку и 100 години ке пре. Уште малку и 100 години, да. Златен или каков јубилеј би му одношал? Да, не знам каков 100 години, како би, а сега веќе некој платинест може би, не знам. Јубилеј, да. Да. И во сите овие 80 години биле во опција и клетите фашисти, некаде и крвавите фашисти, а некаде клетите душмани. На почетокот, потоа мислам дека не е тоа употребувано, биле денешните тирани. Значи 4 варианти. Па, ако ги бројме, прилика се 4. И сите тие се во опција. Зошто? Тоа е клучно. Зошто? Зошто се 4 на пример, еве? Јас, значи, зашто сум ја пеал во хор и како клетите фашисти и како душманите клети. Так. Значи во две варианти сум ја пеал во основно училиште. Сега ќе ви кажам зошто, од гледано од музиколошки аспект. Заради тоа што од 41 година, кога е настаната песната, па се до 1990 година, кога се признати авторските права на музиката и на текстот, песната е третирана како народна. И песната всушност живеела како народна сите тие години, посебно во периодот по Втората светска војна, таа кога ја добивала својата популярност, својата експанзија, таа се пренесувала исто како секоја народна песна од уста на уста, значи од еден на друг. Зошто како народна? Зошто како народна? Глете, ако знаеме дека таму е Коле Чашел, ако знаеме дека е вашиот дедо, ако нели некаде на маргините ни сјаво и крсте, и Крста Црвенковски. Зошто како народна станала толку силна, толку мокна што ги надраснала премногу авторите на песната? Најверојатно. Да, најверојатно. Таа претпоставувам дека не претпоставувам, него тоа го кажува историјата дека таа веднаш доживела голема популярност и во тој период, искрено во периодот на тај на почетокот на Втората светска војна е напишана. И во Втората светска војна сигурно никој не би се замарал со тоа кој е автор на оваа композиција. Значи никој нема тоа, по завршувањето таа уште, значи тоа биле, да, и тоа биле години на градење на државата, години на една еуфорија победничка. Експанзија, така е. Да, и во тој период таа живее
употребувана е максимално. Мислам дека најупотребувана песна. Да, и најупотребувана, па би рекол и најупотребувана песна. Значи, не, не... Сите те се само сигналот на радиоскопија е, така е на Абер Македонче. Така е. Секое утро народот се буди со Абер Македонче. Така. Борбењот. Да. Патриотскиот дух, така, на да, нацијата. Да, всушност, јас би рекол дека таа песна е како да е влезена во нашиот код. Така, да. Да. Значи, обично нели се користи она флоскула дека нашиот амалгам и код е ВМРО, нели, дека секој македонец го има ко код ВМРО, оно историско. Историското, да. Добро, знаете како, ова, се и ова следна околности. Ја тоа не го негирам, но јас мислам дека нашиот код амалгам е Абре Македонче. Тоа не е вградено, генерации се растени. Абсолютно, генерации се растени се растени со тоа. И тоа е, сакале или не сакале, влезено во нас. Абсолютно, тоа е дел на нашето живење, на нашето функција. И затоа, веројатно, толку хистерично, толку сме навредени, толку сме повредени, дека некој дошол и ја цензурирал песната. Ви велите дека има 4 варианти на тоа, клети, фашисти, душмани, клети, тирани и така натаму и така натаму, значи 4 варианти се. Како, кој ги дава тие варианти во тек на времето? Самиот народ ги додава тие? Па, знаете како, пак ќе речам, како народна песна, биле сите тие во употреба, и предпоставувам дека тоа е во моментот, например, Бадев, Васке Илиева ја испејале со клетите фашисти. Аранжбанот кој што е пеен, да, вие го пишувате. Во тоа е на професор Драган Шуплевски. Велите еден од најголемите. Дефинитивно. Тоа е, значи, не само што јас го велам, туку тоа е така, еден од најзначајните фигури, најмаркантен. Значи, имате направен еден од најмаркантните и најзначајни личности заслужени за развој на хорската музика во Македонија во втората половина на 20-те. Да. Од точно од втората половина, затоа што тој почина пред 20 години. Душманите клети е аранжман направен од него? Да, оваа композиција. Што беше испејана сега на 11 октомври? Да, овој аранжман, на тоа што мелодијата е таа што ја пееме, што ја знаеме, што е позната. Значи, за да објаснам музички. Ајде, ајде. Да не спам, да зборам поише, ќе ќе остам да кажете, пошто е многу сензитивно. Да, сензитивно и затоа би сакал да го објаснам. Да. Мелодијата е сите што ја знаеме и што ни е позната. Тоа е мелодијата. Врз таа мелодија се прави хармонизација или аранжман. Музички ви објаснувам. Пошто јас не се разбрав. Значи, мелодијата... Нели никој не ја спори сега. Таа е мелодија која цело време не се менува. Да, само сакам да ви дообјаснам. И се прави аранжман. Значи, за да може да пее еден хор од 4 гласа, сопран, алт, тенор и бас, значи, да може да пеат, тие мора да имаат 4 различни вокални линии. И таа хармонизација ја прави Драган Шуплевски, тој аранжман, и на текстот, на постоечкиот текст. Тој не сменил ништо во текстот. Него тоа е, тој зел од како што е текстот, ги направил тие линии. Во тој период, најверојатно кога што е правена тој аранжман на оваа композиција, досните 70-ти, почетокот на 80-те години, не знам точно која година е направен аранжманот, најверојатно може би повеќе во тој период се пееле клетите душмани. И затоа тој го зел тоа. Значи, затоа што пак ќе речам, народна песна била третирана. Значи, и Трековски, ако е можело и така, и така. Ако е направено цензура, направена е крајот на 70-те години. Токму тоа го зборувам. Ако, да. Ако е направена цензура. Бидеќи, знаете... А не станува... Ако, посебно во тој период цензура, па да се прави на такво нешто, ама и не е така. Ама и ве лексички да го анализираме. Клетите фашисти и душманите клети. Фашисти се 3 години или 4 години. А душмани ви се цел живот. Па ако зборувам и за тоа, да, што е по-силно, фашисти или душман? Мене поголема навреда ми е душман на Македонија, душман на македонците, што ќе рече дека бугарите, ако се сензитивни по ова прашање, дека се фашисти, тогаш по-сензитивни би биле ако се душмани на Македонија, бидејќи те смета дека сме исти народ и ве не можете сега да имате душман. Еден народ кој потекнува, нели, според нивната толкување верзија, од исти корен, да биде душман на другиот дел од тој народ кој потекнува исто така од исти корен. Душман е трајно. Затоа најверојатно и во текот на историјата некогаш е пеено фашисти, некогаш е пеено душмани. Затоа што се знае дека и тирани, затоа што се знае дека
се предпоставувам дека се знаело во тој период, зборуваме за период на 40-ти, 50-ти, 60-ти, 70-ти години од минатиот век, кога доста бил негуван тој патриотизам, да, и тој отпор кон Бугарија, и кон, не кон Бугарија, туку кон бугарскиот окупатор во Втората светска војна. И затоа, затоа предпоставувам дека се наизменично ги прифаќале, го прифаќале тој стих, никогаш душмани, никогаш фашисти. Со истата жестина се изговара. Она тирани, па тоа е уште пострашно. Тоа е уште пострашно. Тиранија. Да, тиранија. Значи ние ние да употребуваме тиранија, тоа е значи некоја врвна врвно скалило на сите три збора се тука. Значи биле искажувани со истиот гнев кон се знае кон кого било. Кон бугарите. Кон бугарскиот окупатор кој што ја кој што дошол во 41 година. Велите нема никаква цензура. Дури вие во вашиот тест и статот велите дека вие располагате дома, штета што не го донесовте тој документ. Да, јас ќе ви објаснам сега што е тој документ што не се договорите, вие располагате дома со документот кај што можете да докажете дека така била напишана на пајна песна. Да, и ќе објаснам што располагате. Значи, покрај тоа што, значи, можам да почнам малце по... Ајде, слободно, не, мислам, сензитивна е темата. Ова, за да објаснам, сакам ни задира, ни задира во есенцијата на постојање на држата, посебно сега, ако сме ранливи и кревки. И за тоа сакам да објаснам. Да. Оцка, покрај тоа што е автор на... Дедови. Дедоте мој, значи Овдар Михайловски Оцка, покрај тоа што е автор на... Средното училиште Прилеп се... вика по неговото име. Да, неговото име го носи. И средното училиште оваа година, имам информација, еве може ќе ја кажам, дека ќе... Лани беше 100 години од раѓањето на Оцка, а оваа година е 80 години од раѓањето на Оцка, меѓутоа заради пандемискиот период Лани не можеше да се направи... 80 години. Од смртта, се извинувам, од смртта, да. Алани од 100 години. Да, да. Така што оваа година училиштето на својот патрон ќе му обележи еден јубилејен концерт. Ковачевски посети минатата година или почетокот нова година едно училиште во Прилеп. Мислам дека е средното училиште во Прилеп. Не знам. Мислам дека тоа училиште го... Не е важно. Не знам. Ова е, ова е, овде Михайловски Оцка го носи името основното музичко училиште. Во значи во Прилеп. Да, основното да. Музичко училиште во Прилеп. И ви располагате дома со документ? Да, сега, значи да објаснам. Да објаснам, се вратиме, да не ви правам, јас некој дефокусирам. Покри тоа што е автор на мелодијата, на и коавтор на текстот, Оцка е автор и на првата партизанска репортажа во Македонија. Што значи тоа? Тоа е еден опис на настан кој што се случил на 8 ноември 41 година, значи непол месец по откривањето на восстанието. На тој настан во целото Царевиќ во Прилепско, одредот Боце Делчев влегол го ослободил од бугарските фашисти и не, тука не треба да имате никаков не сакам да речам бугарските полицајци, сакам да речам полицајци кои што ги има таму окупирано, точно така, да. Тоа биле. Значи јас тоа не го спорам, за мене тоа и биле, што тука тоа, немам, нешто, немам дилема јас. Нешто што историски потврдено, архивирано и тука нема што да дебатирам. И тие влегле во селото Царевиќ, го ослободиле и направиле потоа еден митинг, каде што сите селани се собрале. И целиот тој опис Оцка го напишал во една партизанска репортажа, која што потоа е објавена во весникот Народен глас, тоа е илегален весник во Прилеп, кој што и каде што ја опишува таа, тој настан и со право го носи називот на авторот на првата партизанска репортажа. Во таа репортажа Оцка на крајот така ја завршува. На крајот сите селани и партизани се собравме и грмнавме. Со овие зборови, грмнавме. Абре Македонче, каде се спремаш? Бојот започна и на крај ги пишува, го пишува токму тој стих кој што јас го кажува, кој што го потенцира. Клетите, не, денешните тирани. Денешните тирани? Да, и таму стои дека така е испејана денешните тирани. Тоа е тој документ. И Оцка тоа го напишал веднаш после 8 ноември, после премиерата на композицијата. Значи неколку месеци по премиерата? Не неколку месеци, тој го напишал веднаш после настанот, што се случило. Значи душмани, тираните... Денешните тирани. Значи, и тој документ кажува дека... Значи оригиналот е денешните тирани. Денешните тирани. И има и други зборови кои што не се како што ги пееме сега. Абре Македонче,
каде се спремаш? Бојот започна, не борба започна. Ние денеска сите ја приема борба чека. Започна. Или борба да, чека. Бојот започна, боите чека. Тоа се на првиот... Значи, менувана е со тек на... Токму тоа сакам јас да го објаснам цело време. Таа е менувана со тек на време. Никаде бојот, потоа го сменили во борба. Да, борба. Денешните тирани во клетите фашисти. Да, пошто клетите... не сме народно-основителна бој, туку народно-основителна борба, веројатно, да. И мора да се прилагоди. Но, Оцка и Чашуле во тој момент, сметале, кога ја концепирале... Песната, и двајцата биле на 20 годишна возраст, и биле млади во својот елан творечки. Тоа значи имаш, значи тоа го имате дома. Да, и тоа е објавено и во Народен глас писањето, не е само нешто што, да, што... Што ке речете дека си има историски, историски траг. Тоа така, да. Добро, што е она, што велите дека 90-та година се авторски праша? Да. Што тоа значи, дека од тој момент... Од 90-та година па наваму, официјално е признаено на ниво на Сојузот на композитори на Југославија и Одбор за заштита на авторските права на Југославија, имаме документ каде што стои дека автор на мелодијата е Овдан Михаловски Оцка, а на текстот кој автори се Овдан Михаловски Оцка и Коле Чашуле. Тоа значи дека... До тогаш таа е водена како народна. Ако се сеќавате и вие, може би сте некоја... од тие генерации, да. во учебниците по македонски јазик, по музичко, а при македонски секогаш беше пишувана како народна песна. Така беше. Да. Цело време. Ние така ја учевме. Во нашите генерации. Да, така ја учевме, а после бев изненаден кога е авторска песна. Да. Авторството на Абри Македонче почнува за авторството да се дискутира некаде во 70-тите години, кога академик Влаже Ристевски почнува да го актуализира тоа. И тогаш се јавува со разни дискусии, потврди и Чашуле, потоа Властимир Николовски, академикот, исто излегува со свои потврди и сето тоа тогаш добива, значи, 70-тите години. Да, до 70-тите години е таа сосема сезонатирана пенјата. Ако пресилко доземе 90-та година, кога се признават авторските права, што тоа значи? Дека песната мора да се пее така како што е напишена, така како што е изворно направена, или може да се прават дополнителни аранжмани, корекции на текстови и така натаму, бидејќи нели суштината тука, хистерията, кога се направи во порталите, дека ова е направено како капитулација. Дека е и на најсветлиот ден, 11 октомври, кога ние се креваме против бугарскиот фашистички окупатор, под притисок на бугарите, под притисок на францускиот, бугарскиот предлог, ние сме цензурирале химната на партизаните. Може ли сега да се каже, ако авторските права се 90-та година, кој е оригиналниот текст? Или тоа веќе нема елементи? Па мислам дека не. Има, пак ќе речам, аранжманот на Шуплевски е од 70-тите години. И ние се треба, значи, треба се шкрпне да се избрише аранжманот. Или ако... Да се напре нов аранжман. Да се напре... Види, знаете како, си... ова може би, значи, само да ви кажам, ова може би отвара и поле, точно, денешните се... композитори може да направат и други аранжмани за изведба. Тоа никој не го забранува. Зградата на ЦК е направил барок, што е уметничко дело, нели, кое се видоизменува. И без согласност на авторот, тоа не сме се направи. Овде се направи без согласност на авторот, почине, нели, пред пола година или една година архитектот кој тоа го има направено. Дали ова песна, ако ја велите дека оригиналниот текст е денешните тирани, треба да се пее не како клетите фашисти, не како душманите клети, туку како денешните тирани. Ако е тоа оригиналниот текст, нели, како што велите дека вашиот дедо Оцка го има направено, значи и клетите фашисти би било во наводници цензура, тоа го зборувам, значи испаѓа дека и клетите фашисти се ги цензура на денешните тирани. Значи, суштината е денешните тирани. Меѓутоа, еве, јас на еден од најраните записи на Абре Македонче, доко што јас имам дојдено, аудиозаписи, тоа е во филмот Фросина од 1952 година. Како гласи? Таму вели клетите фашисти. Значи, таму е клетите фашисти? Да, знаете, тоа е 52 година. Се менува? Е, а од 41 година до 52 година, са кога било сменето тоа, јас навистина не знам. Че бе, Трековски писава да каже дека тоа зрело и растело. Да, абсолютно. Пак ќе речам, тоа е била народна песна и се пеела, не се обрнувало внимание. Како што се пренесувани сите народни песни? И други имаме вакви случаи каде што се менуваат. И тоа било нормално. И било нормално, од еден на друг, посебно во тие времења, как пак ќе кажам, кога еуфоријата била и толку голема. Например,
Композиторът Александър Джамбазов има направено аранжман на Абре Македонче за симфонически оркестър и за четири мъжки гласови. Та има композиция на YouTube. В първият път се пее Клетите фашисти, вторият път Клетите душмани. Значи, можем да заключиме, дека тука не стана збор за цензура. Не, дефинитивно. Дека некој не, некој не наредил. Бидејќи бугарите се чувствуваат. Па не може никој да нареди сега. А се пее по партитура напишана пред 40 години. Шуплевски е почина 20 години. Така е. И не може никој да нареди сега, а да во партитурата да е така. Всушност, 60-те, 70-те години на минатиот век, се години кога ние најтензични ни се односите со Бугарија. Па Јосип Броз Тито оди таму, средба со Доржевков, па Крста Црвенковски, така натаму и така натаму. Говорот на Крста Црвенковски во македонскиот парламент, значи сите тие процеси се направени кај што македонската нација драматично се отклонува од бугарската нација. Да, да. И ако имало некои допирни точки со ВМРО со и така натаму со историското ВМРО, во текот на 60-те, 70-те години се сите драматично прекинати, така да ако тога се пеела со оваква партитура од Шуплевски, тоа значи дека е во врвот на конфликтот помеѓу Македонија и Бугарија. Да. Ако никога биле на најниски односите, биле текот на 60-те, 70-те години на минатиот век. Да. Абре Македонче, каде се спремаш? Каде оди Македонче тебе? Тука да нека да завршуваме, јас сте внук, нели? Каде оди Македонче од Трековски? Па јас Дите, од хистерија во хистерија, значи, дека... нешто ви испровоцирало, нешто ви испровоцирало, веде напишете Facebook статус. Па јас ви кажав што ме испровоцира, прво ме испровоцира тоа што се зема за дека се толкуваше тоа дека е цензура и затоа беа директно нападнати хористите. Кои што? Хористите се таму маргинално нападнати. Знаете како маргинално нападнати? Најмногу нападнати. Не знам вие дали кажавте Facebook статуси и дали каде што конкретно плукаат по хористите, по диригентката. Што се спомене, не е вред. Тие сите тоа го прават во наше име и за нас излегуваат на државните празници каде што ги пеат нашите најпопуларни песни со гордост и ние така треба да ги примиме. Во многу сте чувствителни вие. Сум. Ама треба да бидете еден ден во кожата на Васко Евтов, да видите што све се плюка и што све се напаѓа и што све се вади од контекст, така да ги нападнали еднаш на 11 октомври. Суштината овде дека државата капитулирала. Дека државата, а, така, тоа е, дека, не е точно. Дека државата клекнала на пченка, нели, државата е веќе понижена. Ние мораме да правиме се што ќе ни кажат бугарите, вклучително и на најсветлиот празник, по мене 11 октомври, е најсветел празник во македонската историја. Ние мораме да именуваме химната на партизаните. Тоа што не е така, таа не е смената. Таа не е смената. Не е смената воопшто. Абре Македонче, каде се спремаш? Каде се спрема нашето Македонче? Не знае, не чита, а прави хистерија за работи кои немалку ги познава. Каде се спрема? Ако 41 година знаеле каде се спремат, каде денес се спремат? Добре, затоа сме тука и некој како мене да кажеме како е. За да нема нејасноти. Трековски, какви имавте реакции со Facebook статусот? Генерално беа позитивни. Се јавија да ви речат не е мој платен, купен и така натаму. Такво нешто зашто тоа го пишуваш и да... Не, такво нешто немаше во не ве знаат, сега после мислите ке ве знаат и кога тамо ке ви напишат, ке ви нарадат ен гердан од навреди. Не го страми дедо ти, немој ти да учија сложо процес на цензура во Република Македонија. Не, до сега не се случи. Е, чувствувате таа хистерија, нели, што се случува? Јас ја чувствувам, да, како што сите ја чувствуваме, гледаме што се случува. Но, вистинува се тешки времења, испаѓа дека во нашата историја сите времења се на еден начин, тешки. Ама нема потреба каде, нешто каде што нема основа да го правиме тешко, да го правиме тешко. И затоа јас гледав да ускокнам и да реагирам, за да се чуе вистината. И се надевам дека се слушна... Ако вашиот дедо е жив, денес, како би ја пеала ова песна? Како би ја нажирал? Па најверојатно со првиот текст, затоа што тој не верувам да го... Не мислам дека тој сигурно не доживеал да ги слушне... дека верзиите. Другите верзии, да. Значи, денешните тирани. Па предпоставувам. Дека со... Значи, не клетите фашисти, не душманите клети, туку денешните тирани. Предпоставувам, значи, да е жив од ската. Од ската, да. Така. А Коле Чашуле бил и долги години жив. И тој ги слушнал сите овие варианти. Јас не сум слушнал до сега од Коле Чашуле реакција, никаде не сум прочитал. Ни од семејството или... Да, не сум прочитал, да, зошто некаде клетите фашисти, некаде клетите душмани. Добро,
Сусма за крај. Има право сега некој да менува текст? Во која смисла? Знаете, може тоа да го прават, да речеме, детски хорови. Или да го прават на патронални празници, така натаму. Но кога се пее пред премиер на држава, на официално чествување, колку таму, 81 година, нели, од почетокот на востанието, дали постои унифициран текст кој мора да се изговори, бидејќи така јас го сватив Максим јас Димитриевски. Јас не знам дека постои. Не учеле песната дека се клетите фашисти, некој сега ја цензурира и тоа предизвика општа хистерија. А не знам јас како тоа не учеле, како се, кога еве одиме по партитура која што е напишана 70-те години. Значи таму еве како што е напишал Шупревски со душманите. Значи различно научеле? Пак ќе речам, народни песни, тоа се како кои што биле така третирани. Иста е мислата. Пошто ти е музиколог. И кај другите народни песни има така со тек на време менување, правење така. Сега во моментов пример не би можел да ви кажам, не можам да се сетам, меѓутоа факт е дека народната творба секогаш доживувала различности, заради тоа што била пренесувана не преку писмен пат, туку усно. И на основа изрек Зора на слободата и така натаму, со тек на време искорегирана текстот и семенувани, па менувани со одредени работи, семенувал македонскиот јазик, па доаѓа нели кодификација на Блаже Конески така натаму. Значи еве, значи пишува Абре Македонче каде се смиваш, Бојо те чека. Да. Нени Бојот. Така. Бојот те чека. Значи со диалект. Прилепски. Диалект. Како што го напишале тогаш, така? Да. Бојот те чека. Бој за слобода. Да. Потоа тоа е сменето борбата, чека. Борба за слобода. Бидејќи помелодично било и одговарало на некои промени лингвистички кои се во Република Македонија. Да. Последно прашање, внук на Ноцката, значи внук на човек кој го крева. Е крева партизанската епопеја, значи народната војна во Република Македонија. Во добар правец со Македонија. Смета дека капитулиравме во однос на бугарите? Јас требаше да прифатиме ова што го бара Атанас или не? Јас се надевам дека не чека светла иднина, како и што дедо ми, кога се кревале на востание, тргнале со мислата дека не чека светла иднина и затоа дека се кренале на востание. И јас верувам дека пред нашиот народ, пред нашата Македонија, има иднина. Ама тоа ќе зависи од нас сами. Глете, Трпуски, они на 20 години се кренале, земле пушко рака. Ови од мобилен телефон и од Фейсбук, па натаму не отидува, све знаат. На 20 години. Како и кажете то со ваква младина, не чека светла иднина, меѓутоа јас мислам дека такво количество на незнаење, такво количество на нечитање, такво количество на... Треба може би малку повеќе да се слушаат оние кои што знаат. На неинформираност. Ова, и такво количество на агресија, хистерија, која се подпира токму на овие три елементи на незнаење, не забележено по новата македонска историја. И малце сум скептичен во кој правец се движиме, бидејќи улицата, чите социјалните мрежи и хистеријата не водат државата. А власта и во едната и во другата партија се тркала по улица. Вие сте музиколог, не ве прашам политички, но знаете, но сум сериозно, глобално би рекол дека социјалните мрежи сето тоа си го прави своето, не само кај нас, туку и воопшто. Еве Америка, Капитол Хил глегува. Значи столот на демократијата го скварнавија во Америка. Така што тоа е претпоставувам генерален глобален тренд. Треба се преживе. Кој што треба да се преживе. Ама јас секогаш се надевам и верувам дека вистинските вредности и во после секој премреже ќе останат и ќе излезат на површина. Фала многу за објаснувањето што ни го дававте. Значи нема цензура? Не. Никој не прави цензура? Не. Има три варианти: клетите фашисти, душманите клети и денешните тирани. Првичната верзија на вашиот дедо е денешните тирани. Да. И дека таа хистерија која е направена по еден склоп, сега Филип, односно Борис Трети, па претходно беше ој Ванчо Михајлово Битола, па се најава Фердинанд, не знам, во Богданци или Валандо, каде беше, и така натаму, и така натаму. Значи, еден проблем со бугарите кој се подгрева како косарма во целиот овој период, повторно на нестрекен начин го вративме, иако веќе бугарите бе клекнати на колена пред 3 или пред 4 месеци, и мислам дека ова дел на таа хистерија. Па, меѓутоа, и со објаснувања,
Јас мислам дека ќе стигне ова до сите и ќе се свати зашто станува збор. Нема цензура на крајот. Нема. Фала многу, многу среќа, многу успех со тоа што го работите. Ви благодарам на поканата. Сино, Дурловски го прашавте, пошто он исто во Паребарет, како би ја пеел песната? Клети фашисти, душмани, денешни... Не, не сум го прашал, не сум се сретнал со него. Ама не ја пеа на 27-ми, таа песна? Не знам. Нели сега се полна уста имаат сега? Со патриотизам, со Втора светска војна, со народната војна и така натаму, и така натаму. А 90-тите години ја и смева народната војна, дека пукал македонец на македонец во прилет на участокот и така натаму. Знаете како, Дурловски мене ми е колега и јас со него обично зборувам на музички теми. И секогаш сме имале исти гледање во однос на тоа. На музиката. Така што ново прашање не сум го прашал. Не сте го прашале. Да. Фала, многу се најдобро. Ви благодарам. И што сега јас да кажам? 37 минути интервју, Александар Трајковски, внукот на авторот на песната Абре Македонче, ви кажува тоа што треба да го кажи, како што стојат работите, всушност ви раскажува дека нити нешто е цензурирано, ниту нешто е направено, ниту некој имал намера нешто да цензурира, имаше таква хистерија, повеќе од 200 или 300 јавувања преку SMS или преку месенџер на Facebook и на социјалните мрежи, зошто нешто не сум снимил и не сум направил, бидејќи Бугарија не натерала да ја цензурираме песната Абре Македонче. Гледате како после 3 месеци, од кога на колена ја легнахме Бугарија, падна бугарската влада, усвоен францускиот предлог на невидено во бугарскиот парламент, усвоени се 5 или 6 принципи во бугарскиот парламент и подоцна после корекцијата на францускиот предлог направена по сугестија на државниот секретар на Соединетите Американски држави Олаф Шолц, германскиот канцелар и Емануел Макрон или првично Македонија и македонскиот премиер не го прифатија францускиот предлог и после нашето одбивање направени се дополнителни корекции кои не се усвоени во бугарскиот парламент бидејќи бугарите на невидено усвоја одреден француски предлог кој подоцна е дополнет и надграден. И од кога ги легнахме пред 3 или пред 4 месеци бугарите, од кога заврши целата хистерија во врска со бугарското прашање или францускиот предлог, власта, опозицијата и одредени пробугарски структури повторно нас не го враќаат бугарското прашање како топ тема во Република Македонија. Колку бугари има на пописот? 3500? Па со ваква политика нема да има ни 2500. Отварат, не знам, цар Борис, здружение во Охрид, отварат Иван Михајлов или Ванчо Михајлов во Битола, најавува тамо некаде Богданци или Валандов, знаете, и се обидуваат да ве испровоцират. Кој има потреба да провоцира? Тој што има изгубено битката. Бугарите изгуби историската битка. Никогаш бугарите и македонците нема да бидат близки. Посебно после ова што не го направи бугарите. Треба да поминат години, години, не речам децени, за да зараснат македонските рани од тоа што не го направи бугарите со првото и со второто бугарско вето. Бугарите мораат да прифатат, бидејќи им беа блокирани парите, гледате истото, тоа сега кој поминува Виктор Орбан, за да му бидат дадени тие 7 милиарди евра од европскиот буџет, тој на крај ќе го пушти низ вода и Никола Груевски и Александар Вучич, да ми веруват. Истото сега го прават бугарите. Мора да жртвуваат бугарски влади и бугарски политичари, клекнаа на брашно или на кукурушо велат србите, прифатија се што се бараше од нив и сега одеднаш ние самите и отвараме повторната бугарска хистерија во Република Македонија. Па секој нормален политичар, секој нормален opinion maker, требаше да знае и да слати дека бугарите ќе пробаат да направат по секоја цена одредена провокација. И ние треба да живееме во филмот на Гимиджијата Ламбе, пејачот Алабаковски, додиме да палиме културни центри, да рушиме културни центри, па тоа само го чекат. Да свириме на бугарска химна, да свиркаме на бугарски фудбалери, македонските новинари кои го пренесуваат преносот на македонската државна телевизија да влегуваат во националистичка еуфорија и хистерија. Па тоа не е одлика на зрел народ. Зрел народ знае како да ги слави битките кои ги има добиено. Ние добивме првата фаза од битката со Бугарија. И сега излега стоја пенарска вика, ние нема да подклекнеме на уцени на Бугарите. Ако поставите ни постават одредени услови, ние нема да ги прифатиме. Па истото тоа го правеше пред прифаќање на францускиот предлог. Беше еднаш брифиран, беше два пати брифиран, беше три пати брифиран и на еден ден пред прифаќање и корекција на францускиот предлог, тој вели дека не може да се договориме со бугарите. Како некој во оваа држава да не сака да се договориме со бугарите. Ајде да се опоставиме прашањето, што ќе се случи ако ние не се договориме со бугарите?
се договоривме со Француска, но еве да речеме да го изминираме, да имаме капацитет да го изминираме тој француски предлог. Што ќе се случи? Па нема да почне преговори со Европската унија. На кој му одговара тоа? На вас кои добивате бугарски пасош и одите да работите во Западна Европа? На луѓето кои гледат Македонија како дел на НАТО и НЕО? Или на одредени проруски и проолигархиски структури во Република Македонија кои сакаат да видат Македонија затворена? Бидејќи само во затворена Македонија тие може да функционираат, да стануваат партиски функционери, да се вработуваат, да делат тендери или да се олигархиски структури кои може да функционираат само во една ваква слаба, сиромашна и никаква Република Македонија. Да делат тендери, да продават струја, да купуваат струја, да не градат електрокапацитети, да не направат зависни од се и се што. Кој ќе не направат зависни од се и се што, од лажни вести, од немање перспектива, од немање иднина, од нивни банки, нивни фирми и така натаму, тогаш тие ги контролираат нашите животи. Е, тоа е суштината на целиот овој процес. Сакате да бидете слободни луѓе, кои можете слободно да одлучувате дали сакаме да бидеме дел на НАТО и НЕО, или ке бидете цел живот заробени луѓе. Изборот е ваш. Моје само да кажам што се процесите кои сега се случуваат. Гледате, почитувани гледачи, што се случува во Бугарија. Пред две недели имаш избори во Бугарија. Повторно некоја статус кво ситуација. Три партии победија на изборите во Бугарија. На четири изборни циклуси победија три партии. Промените продолжуваат, има таков народ и ГЕРБ. Партијата на Бојко Борисов победува во два изборни циклуси. И не можат Бугарите две години да формираат стабилна влада. Во овие две и пол години, откако почна политичката криза по Софиските улици, тамо некаде 2020-2021 година, Бугарија на мала врата, без уставни измени, се трансформираше од парламентарна во председателска држава. Де факто Румен Радев, како прв човек, како председател на Бугарија, преку политичката нестабилност, преку неможноста да се формира стабилна бугарска влада, има воведено председателски систем во Република Бугарија. Нешто слично како Александар Вучич. Уставно, Србија е парламентарна демократија, фактички е председателски систем каде што Александар Вучич ги лече сите конци. Ето сега сака да го прави Румен Радев во Република Бугарија. Затоа Бугарите влегуваат од една, во друга, во трета, во четврта политичка криза. И сега нема да може да формираат влада, и сега ако формираат влада, ќе мора да ја формира таа влада на такви стаклени нозе, што неминовно е да дојде до предвремени избори идната пролет, идното лето или идната есен. Е тоа е казната низ која поминува Бугарија изминатите 2 и нешто години после првото бугарско вето за Република Македонија. И реков дека бугарите нема да можат еден долг временски период да застанат на нозе. Бидејќи цената која вие треба да ја платите за тоа вето кое оставате на Македонија, а ви кажуваат меѓународните партнери, меѓународната заедница дека тоа не треба да го правите. Знаете, една работа е тоа да го направи мокната Франција. Никој нема да ја казни мокната Франција, која Франција ставила вето, па дојде оставката на Зоран Заев, па предвремени избори на 15 јули 2020 година. А втора работа, ако тоа го направи Република Бугарија. И свесно работи за дестабилизација на јужното крило или медитеранското крило на НАТО. Посебно во вакви услови, кога имате војна Русија-Украина. Знаете, во овој период или во овој процес, кога Молдова и Украина добиват почеток на некој преговор или разговори, или добиат зелено светло да крајот на тунело да станат членки на Европската унија. Тоа се случува со оној англиски пациент од држава која е Босна и Херцеговина, тоа се случува некаде пред 2 или 3 дена, тогаш е илузорно вие да размислувате дека Македонија и Албанија може да бидат ставени на периферија. Па Македонија и Албанија се споени за да можат на брза лента да станат членки на Европската унија. И тоа да се случи до 2030 година. Гледав пред 2 дена или пред 3 дена дебата помеѓу Јово Деспотовски и помеѓу Илија Димовски. Јас Илија Димовски го ценев и мислам дека Илија Димовски е можеби најталентираниот политичар во овој состав заедно со Александар Николовски на ВМРО-ДПМН и Јово Деспотовски кој минатата година беше кандидат за председател на СДСМ. Илија Димовски е така напикан назад во историјата. Говори за цар Борис, за Фердинанд, за Александар Караджорич, така натаму и така натаму. Ја напика партијата да биде толку длабоко заглавена во калта на историјата, а мисля дека е клучно време или дојдено време таа партија да се ослободи од 23. октомври 1893 година да почне да функционира како нормална демократска
десно ориентирана партија во Република Македонија. Имате и ова Деспотовски кој говори за еднината. Знаете, тоа е тој конфликт на минатото и еднината. Данилија Димовски не може да се спротистави на тие ретроградни движења кои се случуваат во врвот на ВМРО ДПМНЕ. И ова Деспотовски делува како проевропски модерен политичар во однос на Илија Димовски, за кој сум сметал дека ќе треба да биде, ако не лидер, тогаш клучен идеолог на политиката на ВМРО ДПМНЕ во наредните 10 години. Тоа се процеси кои сега се случуваат во Република Македонија и тоа се процеси кои се поврзани токму со тие источни ветришта кои од Бугарија ни доаѓа тука во Република Македонија. Тоа го разговаравме со Оливер Андонов. Лете, Србија сега ставена на столбот на срамот. Србија е всушност држава на која се закано дека повторно ќе бидат воведено визите, ако не направи тоа што се очекува однос на Руската Федерација, и нотира дека има проблеми со Босна, дека има проблеми со Црна Гора, дека има проблеми со Хрватска, затоа мораше Србија да го реши црковното прашање во Македонија, бидејќи ако него имаше решено црковното прашање со Македонија, ќе испаднеше дека Србија во конфликт со сите свои соседи. Е тоа сега им се случува и на бугарите. Бугарите стануваат дете од катран. И бугарите всушност се дете од катран во рамки на Европската унија кои се на мал чекор досекнување на европските пари. Тоа не смее да се го дозволи Бугарија. Тоа не смее да се го дозволи Бугарија, вака клекната на колена која зависи од европските пари. И тама ќе се случат драматични турбуленци. Ова е ништо во споредба со тоа што ќе се случи во Бугарија. Не во однос на Република Македонија, туку во однос на расчистување на тоа прашање исток запад и на корупцијата. Тоа ви го најавам веќе 2 или 3 емисии. Во наредните 12 до 18 месеци, тука на Балканот, ќе се постават нови политички гарнитури. Расчистувањето ќе оди по две основи. Борба против криминал и корупција и борба против тоа влијание руско на Балканскиот полуостров, односно расчистување по таа хоризонтала исток-запад. И гледате кога Бугарија го решава македонското прашање, кога е падната владата на Кирил Петков, кога Бојко Борисов се понудува да биде решение на проблемот. Никогаш Бојко Борисов нема да биде решение на проблемот. Бојко Борисов е всушност ребусот кој треба да биде разрешен за да се најде решение на проблемот во Бугарија. Бидејќи што е суштината? ГЕРБ секогаш освоја некаде 20-24%. Дури ГЕРБ го има намалено својот изборен резултат некаде од 1 милион на околу 600.000 гласови, меѓутоа со тие 600.000 гласови, бидејќи е драматично намален интересот на бугарите да излезат на гласање, тоа го покажа изборите некаде пред две недели, тие освојат некаде околу 24%. Меѓутоа има слаб коалиционен потенцијал. Никој не сака да коалицира со Бојко Борисов. И тоа е всушност енигмата која тамо треба се реши. ГЕРБ без Бојко Борисов никогаш нема да победи на избори, но ГЕРБ на чело со Бојко Борисов никогаш не може да формира стабилна влада, бидејќи никој не сака да коалицира со Бојко Борисов. Решењето е како ГЕРБ да победи на избори и заедно со промените продолжува да формираат некоја проевропска влада, Бојко Борисов да ве оди во политичка пензија, што ќе рече дека некој треба да му гарантира дека нема да му се чепкаат парите и дека нема да му се чепка во слободата, за Бугарија да може да излезе од оваа политичка криза. Мијето, погледнете го ракописот. Бугарија го решава клучното прашање во однос на Македонија кога е падната владата на Кирил Петков. Како е решен црковниот проблем помеѓу Србија и Црна Гора? Знаете, референдум од 2008 година, кога Црна Гора станува независна држава, е мачки на кашлица во однос на црковното прашање. Пред 2,5 години власта на Мило Џуканович падна поради црковното прашање. И сега Дритана Базович во оставка го решава црногорско црското црковно прашање. И тој ракопис кој се применува во Бугарија, се применува во Црна Гора, се применува секаде. Александар Вучич се уште нема формирана влада, изборите беа некаде пред 7 месеци. Виктор Орбан ќе оди на предвремени избори, а исти ден беа изборите во Будимпешта и во Белград, од Србија, формираше влада уште пред 7 месеци Виктор Орбан, Александар Вучич уште нема формирана влада. Што чека? Бидејќи не може не кадровски, туку политички да ја формира таа влада. Дали таа влада ќе биде прозападна или ќе биде происточна, односно проруска влада. И тоа се процеси кои сега се случуваат. И во влади, во оставки, кога не е форматиран политичкиот систем, преку одредени личности кои вие можете на копче да ги притиснете, вие спроведувате одредена агенда. Тоа е американската политика. Дритана Базович е во оставка и како премиер во оставка тој ги спроведува најсилните процеси во Црна Гора, бидејќи некој тоа мога овозможува. Александар Вучич нема формирана влада и сега ќе треба да избери дали сака да гледа кон Москва или да гледа кон Вашингтон и кон Брисел. И во Бугарија падната е владата, Бојко Борисов за да се спаси да не оди на топол оброк трипати на ден, е конструктивен во однос на македонското прашање, џабе.
конструктивност таму помина пред 2 или пред 3 години. Ова веќе не е време на Ангела Меркел, ова веќе е време на Олаф Шолц. А Олаф Шолц вели, тој што го има изеден на ручекот, мора да го плати. Три бугарски политичари ми имат станат од интервју. И сега додам во Софија, ќе ја газам повторно, и повторно некој бугарски политичар ќе стане од маса или ќе го напушти интервјуто. Зошто? Бидејќи македонската тема име товар околу вратот на бугарските политичари. Тамо е судир на историја, на емоции, на политичка рационалност. Меѓутоа сега не е време ние да им покажуваме на бугарите дека не се во право. Бидејќи бугарите тоа го знаат. Ние тоа можеме постојано и постојано да им докажуваме дека во Првата и во Втората светска војна, и во Првата и во Втората балканска војна. И сега во однос на македонското прашање бугарите не се во право. И што ќе добиеме на крајот, на денот со тоа што ќе им покажеме дека не се во право? Бидејќи тие самите тамо внатрешна дебата се води. Значи, ќе има тамо внатрешни ломови и кршење во бугарското општество за да сватат дека не се во право. И полека се појавуваат првите кокичиња кои тоа им го кажуваат на бугарските граѓани. Тоа ќе биде еден болен процес на соочување, на крај на денот тие ќе зависат од европските пари и ќе мора да клекнат на коленици поради тие европски пари. Во моментот кога почна војната во Украина, бугарите сметаат дека се нивните 5 минути, дека поради географската близина до Украина може да оценуваат или може да наметнат одредени правила на однесување. Мито во моментот кога се свати дека Балканот, Македонија и Албанија се двете најневралгични, посебно Македонија, точки кај што може да се етаблира руското влијание, тогаш веќе бугарската позиција беше ставена ад акта, беше ставена под маса. Бугарите тешко се освестуваат дека не се тие кои ставаат вето, кои диктираат услови. И сега, знаете, дилемата дали ние треба тоа постојано да го правиме, додиме во Софија, и тоа постојано да им го кажуваме дека се бугари, татари, две червени, дека промашиле се, дека постојано биле на погрешната историска страна, или една за секогаш да ја бетонираме македонската позиција. Да ја бетонираме македонската иднина како земја членка на НАТО и земја членка на Европската унија. Може има други концепти, може има други стратегии, но се доека не избори, тие концепти, тие стратегии не победат во Република Македонија, ние ќе имаме проектирана патека кон Брисел, кон Соединетите Американски држави. Дали тоа го сака поголем дел од јавноста или не го сака, ќе покажа следните избори. Знаете, вие можете да ги дразните граѓаните. Вие може на граѓаните да им кажуваат одредени работи и да ги јакнете нивните фрустрации и тоа да биде оправдано, знаете, 30 години ние сме малтретирани од НАТО, од Европската унија, од Грција, од Бугарија, од сите наши соседи. Сме поминале низ иглени уши за име, за презиме, за идентитет, за признавање на црквата и ние имаме потполно право да бидеме фрустрирани. Знаете, лесно е да бидете фрустрирани. Тешко е да бидете фрустрирани и да се борите за остварување на националните интереси. Знаете, лесно е да купите стан ако имате 200.000 евра. Тешко е или умешноста е да купите стан ако имате 20.000 евра. Па да земете еден кредит, па да земете друг кредит и да може да се решите животното или стамбеното прашање. Ние сега сме во фаза кога ја решаваме македонската иднина. Нашите деца нема нас да не величаат бидејќи отишол Васко Ефтов и на интервју со Божидар Димитров го направил масакар и Божидар Димитров станал од интервјуто. Туку ќе не ценат колку сме придонеле да ја направиме Македонија пристојно место за живење. Тоа е суштината, тоа ви го кажам постојано изминатите 12, 14, 18 месеци. Ова е време кога треба да покажеме патриотизам на 21. век. Ова беше мисијата во Центар, мешавина на мала политичка, мини политичка анализа. Политичка анализа на тоа што ќе се случува во Бугарија, знаете. Тоа што се случува во Бугарија, ќе се случува во Република Македонија. Партиите кои се отклонуваат од прозападната траекторија ќе бидат или лидерски масакрирани, или ќе бидат ставени тамо некаде во паркот, дури ниту на трибините нема да имаат место, каде што се играат фудбалските надпревари. Ке им треба време да се вратат на трибините, па подоцна време од трибините да симнат на теренот, па подоцна од теренот од резерва да ги ставите меѓу првите 11 да може да ги играат големите надпревари на репрезентација, финале, на купна шампиони, така натаму и така натаму. И тој проруски елемент во Бугарија го сведува на партијата Возраждение, тој проруски елемент во Македонија ќе го залепат за левица. Ќе поминуваме низ еден процес кој ВМРО ДПМН ќе следи траекторијата или разврските кои се случуваат во ГЕРБ. Лидерска криза. Гледате, иако Бојко Борисов е начело на ГЕРБ, нема коалиционен потенцијал за да може да направи влада. Христо Мицковски е начело на ВМРО ДПМН, но де факто вистинскиот лидер на ВМРО ДПМН во Будимпешта се вика Никола Гуриевски. И таа партија ќе мора да расчисти кој правец сака да го фати. Ќе живее во времето на Александар Караджорджевич, на цар Борис III, на Фердинанд.
на Константин од Грција, или кај живе во времето на 21. век, кој ќе биде модерна, десноориентирана партија. И за левица ќе се налепат тие 10-15% проруски гласови, или таа рубља патриоти групација, и на едно копче преку Димитра Пасиев постојано ќе може да ги стават во функција. Тоа се случи во Бугарија. Гледате што се случува во околните земји, тоа ќе се случи во Република Македонија. Не треба да бидете пророк, само треба да ги гледате процесите од каде дува ветрот. Тоа се случува сега на Балканскиот полуостров. Тоа беше политичката анализа, интервју со внукот на авторот на песната Авре Македонче, каде што објаснивме дали имало цензура, дали некој намерно наредил цензура на прославата на 11 октомври, па е сменето тама наместо клетите фашисти, душманите клети. И мислам дека оваа емисија со политичка анализа и со интервју треба да ги задоволи вашите вкусови, вашите очекувања, кои се допадна на емисијата Ново дружење четврток во 22 часот, до четврток во 22 часот. Пријатен вечер, Македонија, каде да си?